Уште пред да почне со работа, 11-те општини од Источниот плански регион ја започнаа постапката за ликвидација на меѓуопштинското јавно претпријатие за управување со отпад, Депонија Исток, со седиште во Штип. Со започнатата постапка за ликвидација, основачкиот влог во вредност од над 300.000 денари ќе им биде вратен на општините кои пропорционално учествуваа во формирањето. Иницијативата за основање на јавното претпријатие Депонија Исток започна да се реализира пред околу година и пол, при што се работеше на студија за одржливост и на изготвување техничка документација за изградба на системот за интегрално управување со отпад. Целиот проект беше вреден над 40 милиони евра, а требаше да се реализира со средства од европските фондови. Во меѓувреме, за неколку денови се чека првите луѓе на општините од Источниот, Североисточниот регион и Свети Николе да донесат конечна одлука дали го прифаќаат концептот на новата регионална депонија, пошто веднаш ќе се започне со дополнување на документациите и нејзината изградба. Физибилити студијата е направена по сите стандарди и тоа не значи депонија каде што ќе се депонира отпад како што сега ги имаме депониите во градовите, кои што се палат, кои што создаваат многу загадување за околината. Се работи за најсовремена технологија и опрема, тоа се современи објекти кои што ќе придонесат, ќе има и многу нови вработувања, може од таму да се произведува енергија. Ова значи дека наместо Депонија Исток ќе треба да се донесе одлука за формирање на ново меѓуопштинско јавно претпријатие. Се вршат разговори за формирање на ново меѓуопштинско јавно претпријатие, овој пат помеѓу двата региона, Источен плански регион и Североисточен плански регион, кое ќе биде исто така меѓуопштинско за управување со отпадот. Во тек се подготовките за формирање, веќе имаме активности помеѓу општините. Пред да се формира новото претпријатие, неопходно е да се ликвидира старото, што значи дека сите совети на 11-те општини треба да донесат одлука за ликвидација на Депонија Исток.